Културно-уметничкото друштво и годинава го распише огласот за избор на младоженци за Пијанечко-Малишевската свадба. Еве, до кога може да се пријавуваат кандидатите и кажете ни нешто од условите кои се предвидени за пријавување. Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево 2019 година е во знак на 45-годишниот јубилеј. Во програмските активности на 1 мај е објавен конкурсот за иден брачен пар на Пијанечко-Малишевската свадба во функција на туристичка понуда на регионот, која е во склоп на Меѓународниот музички и фолклорен фестивал Делчево Фест. Конкурсот ќе трае 30 дена од денот на објавувањето. Услови на конкурсот се еден од брачниот пар да бидат од Пијанечко-Малишевскиот регион, да имаат склучено правен брак, во колку тоа го немат направено, а тоа да се одвива за време на манифестацијата и да имаат едно мотивационо писмо. 30 дена ќе очекуваме, значи, брачните парови кои се заинтересирани да се пријават на Пијанечко-Малишевската свадба во функција на туристичка понуда на регионот.